На собраниската седница закажана за 18 часот денеска, претениците се очекува да го изберат новиот состав на Државната изборна комисија, откако ВМРО-ДПМНЕ денеска до спикерот Џафери го доставија списокот со нивните предлози, пошто составот на ДИК експресно беше утврден на комисијата за избори и именување. Бидејќи нема никој пријавен за дискусија, предлог одлуката ја ставам на гласање, ве молам кој е за. Дали има против? Воздржани нема, констатирам дека комисијата ја утврди одлуката. Освен изборот на новиот состав на ДИК, на дневен ред се измените на изборниот законник, како и законите за така наречената пржинска влада и финансирање на партиите, предложени од опозицијата, договорени на лидерската средба. ВМРО-ДПМНЕ се повлекле од барањето за измени во казнените одредби во делот на финансирање на кампањата, што денеска го потврди и Заев. И апсолутно преговори во овој аспект немаше. Последниот ден на дискусијата на лидерската средба, ВМРО-ДПМНЕ ги повлече овие барања. И реално го гледате и чекорот од нас, кој што го направивме. Но вредно е да се договориме за референдумот. Премиерот е убеден дека со ВМРО-ДПМНЕ ќе се договорат и околу референдумот, пошто одлуката за него тој ја очекува најдоцна до 30 јули. Јас не сакам да навлегувам во ингеренциите и надлежности на парламентот, но верувам дека се стигнува тоа време. Ако успеат сите процеси да ги предвижат и ако навистина парламентот биде посветен, од проста причина државни интереси, да завршиме порано. Но не е греда ако се задоцне една недела, две недели или слично. Новиот состав на ДИК денеска ќе се избере според стариот модел на изборниот законник со двотретинско мнозинство. Председател на комисијата ќе биде Оливер Дерковски од ВМРО-ДПМНЕ, а нивниот член на комисијата е Елизабета Постоловска, член на ДУИ Едит Мирешеху, Борис Кондарко, Јанаки Евитановски и Радица Ристевска се членови од СДСМ, а Сенвер Салију ќе биде член на ДИК од БЕСА на Касами.